Манастирот Добра вода кај Оризери денеска го слави православниот христијански празник Источен петок Балаклија. Од синоќа на повечеринката до денеска, манастирскиот собор го посетија рекордно голем број верници кои доаѓаа да се замијат од лековитата вода, да запалат свеќа и да се помолат за здравје, среќа и успех, како лична, така и семејна. Денеска е празникот на овој манастир Источен петок Балаклија Богородица. Секој година му е славата на тај ден и денеска му е славата. Имаме многу гости, од сите години највише имаме верници, а особено на повечеринката синоќа имаме многу верници сегде. Тој собират. Поред патот што асфалтиран, до сега немам пат, сега една година, две имаме пат асфалтиран и повеќе доваѓат верници, не само што доваѓат на дену, на празникот доваѓат и ова недели на викенд, на ова носи доваѓат, тој се прават скарички, се уживат на чист ваздух. Тука е природно овај манастир, толку има шума природна и се чист ваздух се има, толку се е добро. Иако низ годините манастирскиот комплекс е во постојан развој, сепак членовите на црковниот одбор иницираат нови содржини за понатамошно опремување и доуредување на неговата околина. И ние сега го манастирот новинираме, кој мај целиот манастир новиниран, а исто така и сега да заврши денот ќе дојде овај што црта фреските, да ги нацрта фреските, после тоа ќе дојде владиката Оња Осветен да го просвети манастирот. Имаме донација од наше дете од Ризари, од Америка, наше дете од Ризарче, тоа не донира и други донират, нели секој, але тоа највише не донира до сега. Донирани тоа речени дека чим го манастирот и цртат врските, завршиме, после ќе ни прави кујна нова со конаци горе, собички за спање кои сака да се икува сите манастири ние. И така се нашуваме, после тоа идеме паркови, зеленила, тие стази, секи си иде поред се едно подно. И во годишното празнување го одбележа традиционалниот манастирски ручек за здравје. Дел од верниците се фатија на оро на фолклорни инструменти. На манастирскиот собор можеа да се видат луѓе кои одамна работат по европските земји, но се враќаат на вакви и слични празнувања за да се сретнат со роднини и пријатели.